Allah вели вака, тој вака. Allah субханаху ва таала ти забранува тоа, ти тоа. Allah субханаху ва таала ти вели клањај, ти не клањај. Allah вели давај зекат, не давај зекат. А? Оди на хадж, имаш могуќност, немаш, не оди. Имаш, мора да одиш, ти не одиш. Имаш могуќност, не оди. Па ќе остарам. Сега млад сум, чекајте. Сега да се полнам убаво со гревови, па ќе остарам. После ќе жебрам, тога ќе одам на хадж, за Allah субханаху ва таала да ми опрости сите гревови. Ти мислиш, знаеш ти со кого имаш работа или не? Ти прво ти не знаеш со кого имаш работа. Ти мислиш дека имаш работа како со мене и со некој друг. Можеш да ме лажеш на секој момент, да ми речеш ова, оно. Ти знаеш дека оно е оно што те има створено, створеникот е тој. Тој е створеник, тој знае пред да го мислиш ти ова, тој го знае тоа мислење пред да те створи тебе 50.000 години унапред. Замисли, 50.000 години унапред знае твоето мислење што ќе кажуваш сега. Ти со него имаш работа. Ќе клањам ако ќе остарам. Добро, бе, кој ти гарантира ти дека ќе остариш? Никој.